Ova godina vozimska to služba ima mnogo noviteti. Во рамките на проектот кажи го своето да промовајќи го мировното образование во училиштата, првата детска амбасада во светот Милјаши организира форум театар и танц театар. Ружица Крстовска. Првата детска амбасада во светот Милјаши во соработка со средното училиште Никола Карев на интересен начин го промовираа мировното образование и однесувањето на учениците во училиштата. Промоцијата на мировното образование во училиштата беше представена со одржување на форум театар и танц театар во рамки на проектот «Кажи го своето да». Денес во нашето училиште се случува многу интересен настан на тема која што е актуелна за младите луѓе, значи насилството во училиштата и како тие се однесуваат меѓусебно. Во организација на првата детска амбасада Меѓаши и проектот за промовирање на мирот и на насилството, мировното образование, е организиран танц театар и форум театар. На овој начин ние се обидуваме да подигнеме свеста на учениците, а понатака ќе продолжиме и со подигање на свеста на сите останати. Танц театар кој што покажа различни форми на насилство, учениците се надеваме дека ги сватија, ја добија пораката и дека сега ќе се обидуваме понатака да ги разрешиме тие насилни ситуации, да донесеме во училиштето мировно образование. Со интересна представа беше представено секојдневното однесување на учениците, а заедно со останатите ученици се дискутираше за изнаоѓање на заедничко решение за подобро однесување на учениците во иднина. Педагозите се задоволни од соработката со учениците кои покажуваат интерес за напредок во учењето и секако во однесувањето. Ова е прва активност од овој, значи од овој облик. Учениците кои беа значи само за краток викенд, значи подготвива форум театар, каде што ќе работат на презентирање на една тема која е многу актуелна меѓу младите денес, односно насилството во училиштата, во училиштото и меѓу младите. Ќе тежнеме и ќе работиме на тоа заедно со младите да развиваме политика на нетолеранција и кажување на ненасилството во било која форма да биде присутно и ова е една од активностите каде што ќе бидат вклучени младите на ниво на изразување на ставови, изразување на мислење и разбивање на чувството на пасивност дека не можам ништо да променам. Одлично искуство кога со децата се работи и се понудат и поинакви облици на гледање, на прецепција на работите, има и такако можност да се промени на ниво на однесување, меѓутоа треба многу работа. Проектот «Кажи го своето да» беше добар мотив за учениците кои во иднина треба да бидат подобри ученици, но пред се целта на проектот е да се изрече добар заклучок за мировното однесување на учениците, односно мировното образование во училиштата. Со еден збор, како треба правилно да се однесуваат, без да шират насилство и немир со своите соученици.